почитувани од населбата Даме Груев. Значи, дојдов за да ги слушнам проблемите од населбата Даме Груев и да ги охрабрам граѓаните да гласаат слободно по нивна волја, да не се плашат од евентуални манипулации, односно притисоци и закани од секаков вид. Министерство за внатрешни работи на терен е присутно како оперативно, така и со униформирани полициски службеници и ги охрабрувам граѓаните да го дадат својот глас на онаа политичка опција на која што сметаат дека треба да им биде даден и дека секоја изборна нерегуларност во смисла на поткуп, уцена, притисок, закани, ќе биде санкционирана од страна на Министерство за внатрешни работи. Граѓаните од населба на Даме Груев не смеат да се плашаат и секоја нерегуларност ќе биде остро санкционирана од страна на униформираните полицајци. Исто така, доколку се соочат со било каква закана, притисок и манипулација, истото ги охрабрувам да го пријават во Министерство за внатрешни работи. Уште еднаш ги поддржувам граѓаните од населбата Даме Груев и ги охрабрувам да гласаат онака како што истите сметаат.